Парламентарната група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе постапи достоинствено и државнички, како и во изминатите 31 година во државата. Парламентарната група на Социјалдемократскиот сојуз, заедно со коалиционите партнери, е таа која што ги донела сите значајни, веќе кажав тешки, но далекугледи одлуки за државата. Благодарение на пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и на коалиционите партнери, ние денес сме членка на НАТО и благодарение на парламентарната група на Социјалдемократскиот сојуз и коалиционите партнери, ние денес имаме отпочнати преговори со Европската Унија, со веќе дефинирана преговарачка структура и со првиот состанок веќе одржан на 19 и со деталните состаноци кои што започнуваат на 15 септември, односно за шест дена од денес. Така ќе постапат и при било кое гласање во парламентот, за разлика од други пратенички групи кои што никогаш не поддржале ниту една стратешка одлука на државата. И тоа што не поддржале ниту една стратешка одлука на државата, не им дава за право да бараат донесување на одлуки кои што ќе го закочат патот на државата кон Европската Унија. Затоа зашто сега, при отпочнати преговори, колку брзо ќе се движиме, зависи од сите нас. Така ќе се однесува пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз. Значи, како и до сега, државнички, во интерес на граѓаните.